Почитувани гледачи, добар ден. Вторник е, време е за нова епизода на емисијата Медицинско катче. Утрово тема предвремено родени бебиња. Ако пред 30 години шансите за преживување на предвремено родените бебиња беа минимални, денес ситуацијата е сменета. Како се одгледуваат овие деца? Дали се дојат исто како другите? Во кој период од животот ги достигнуваат своите врсници? На овие, меѓутоа и на многу други прашања, одговор побаравме од доктор Наташа Најденовска-Алуловска, специјалист по педиатрија, неонатолог од приватната болница Аџибадем Систина. Доктор Алуловска, добар ден. Добар ден, благодарам за можноста да поразговараме и некои работи да ги објасниме на родителите. Така. Ајде најпрво да ја разјасниме она вечно прашање кое што се појавува кај родителите, кои се недоносени бебиња. Недоносени бебиња се сите оние кои што ќе се родат пред 37-та гестацијска недела. Значи неполна 37-ма недела се недоносени бебиња. И сега зависно од тоа колку време траела бременоста, тие може да бидат малку недоносени, оние што ги викаме со касен прематуритет, со касно предвремено породување, и бебиња кои што се од поран прематуритет и оние кои што се екстремно прематурни. Тоа е се во зависност од тоа колку време траела бременоста и колку бебето имало простор да порасне во матката додека траела самата бременост. Кога станува збор за прематуритет, треба да разграничиме дека децата кои што ќе се родат со екстремен прематуритет, тоа се оние кои што ќе се родат под 28-та недела гестација, со оглед на тоа дека една нормална бременост треба да трае 40 гестацијски недели. Кога бебе ќе се роди под 28-та гестацијска недела, зборуваме за екстремен прематуритет. Так. Тие бебиња се оние кои што се најранливи, кои што најмалку време имале да созреат во органите, во системите, додека биле во стомакот кај мајката, и тие се во всушност најосетливите бебиња. Тие се оние на кои што им треба најголема нега и грижа. За тие бебиња потребни се специјализирани единици за интензивна неонатална нега. Во нив е потребно да има високи стандарди на нега и грижа за бебињата. Треба добро обучен медицински персонал, треба доволен број на медицински персонал и на лекари и на сестри, треба одлично опремени единици за интензивна нега со најсовремена опрема, за да може да се помогне во овој најосетлив, највулнерабилен период од животот на бебињата, посебно рано после нивното раѓање. Значи, најосетливите прематурни бебиња се оние кои што ќе се родат најнезрели, кои што ќе се родат, значи, под 28-та гестацијска недела. Од 28-та до 32-та гестацијска недела бебињата се раѓаат незрели, но тоа не е до толкав степен на незрелост како претходната група што ја кажувавме. Тие имаат можност и да дишкаат сами. Првиот ризик кај овие незрели бебиња е нивната незрелост во дишењето. Бидејќи белите дробови се уште не синтетизираат една материја што се вика сурфактант, која што ги држи алвеолите, најситните делови од белодробието на бебето отворени, и поради тоа бебето има проблем да дише само, па му треба поддршка во дишењето, било со машина, на инвазивна или на неинвазивна респираторна поддршка. Важно е како ќе биде водена бременоста и до 28-та недела, но и до покасно кај бебињата што не се раѓаат екстремно прематурни и на тие што се со покасен прематуритет, ги викаме late preterm новороденчиња. Доколку бременоста е водена како што треба, овде е улогата на гинекологот акушер во водење и следење на таа бременост, доколку родилката е убаво следена и давани се сите работи што треба да се дават за да се одржи бременоста, испитувани се инфекции кај мајката, тие се на време препознавани и третирани, давани се лекови кои што ќе го созреат бебето, лекови кои што ќе го созреат белодробието на бебето, бебето ќе се роди во една подобра кондиција и ќе има потреба од помалку асистенции понатака во нашите единици за интензивна нега. Но доколку бременоста не е редовно следена, не е добро контролирана, има непрепознаени ризици, тогаш прематурното породување ќе носи ризик не само од незрелоста на бебето,
туку и од коморбидитетите на мајката, од покачениот притисок на мајката, лошата циркулација во бременоста, од инфекциите во бременоста, од покачен шекер во бременост, од хипотиреоза и разни други лекови, така да тогаш се соочуваме не само со едно незрело бебенце, туку незрело бебенце кој што има комбинација од други ризик фактори кои што треба да ги средиме уште во почетокот на прием на тоа бебе. Она што сакам да истакнам е дека добро следена бременост и добро контролирана трудница со навремено лекување на сите коморбидитети што може да се појават, ќе направи поспремно новороденче. Дури и кога е тоа предвреме родено, другите ризици ќе ги немаме и неговиот тек во единицата за неонатална интензивна нега ќе биде подобар. Секако овие ризици се најважни за екстремно прематурните бебиња, кои што ќе се родат значи по 28-та недела, но и до 32-та недела. Тогаш веќе бебето синтетизира некоја количина на сурфактанти, неговите бели дробови се веќе повеќе спремни за дишење самостојно понатаму. И на дел од овие бебиња ќе им треба респираторна поддршка во нашите единици, дел ќе дишкаат и самостојно. И ќе може да тој престој во нашите единици е пократок. Кога бебе ќе се роди со доцен прематуритет, кое што ќе биде, да речеме, 34-та, 35-та, 36-та гестацијска недела, тоа бебе веќе има одредена белодробна зрелост и некои од овие бебиња ги добиваме на вистина во една убава кондиција. И бебето е добро на породување, е активно, има убави оценки кои што кажуваат дека тоа убаво се прилагодува од условите во матката, на условите надвор, на самостоен живот. Некои од тие бебенца дури немаат потреба да престојуваат во единиците за интензивна неонатална нега. Тоа ми беше следното прашање, дали сите завршуваат во инкубатор на крај од предвремено родените бебиња или не? Да. Не сите предвреме родени бебиња завршуваат во инкубатор, ниту во единица за интензивна нега. Во инкубатор се сместуваат бебињата кои што имаат тежина која што е под 1.800-1.900 грама и бебиња кои што имаат одредени ризици кои што се неповрзани со тежината, а тоа се проблем со дишење или други коморбидитети. Што значи бебињата кои што ќе се родат во една 34-та до 36-та гестацијска недела се со тежина над 2000 килограми, тоа бебе веќе не мора да престојува во инкубатор, можеби кратко, неколку часа само после самото раѓање, за да се направи адаптација на бебето, термостабилизација, да тоа може да си ја постигне самостојно регулацијата на температурата. Понатаму тоа бебе не мора да престојува во инкубатор, бидејќи е зрело да самостојно ја врши терморегулацијата и не му треба никаков греач, ниту пак му треба асистенција во дишењето. Значи, како изгледа едно предвремено родено бебе? Има ли разлика во нормално родено во термин и предвремено родено бебе? Има разлика, и пак тие разлики се потенцираат со незрелоста на бебето и со пораното раѓање на бебето. Ако за едно екстремно прематурно бебе, околу 28-30 гестацијска недела, кажеме дека тоа има мала родилна тежина, тоа има малку подкожно масно ткиво, тоа е едно бебе кое што ќе биде под килограм или килограм и 500 грама. Тоа има малку подкожно масно ткиво, има намален тонус на мускулатурата, малку е помлитавко, има подкожните крвни садови се гледаат многу затоа што кожата е многу тенка, е многу осетлива. Тоа бебе има главче кое што ќе личи малце поголемко од остатокот од телото и ќе има поинаков тек на дишењето, на регулацијата на температурата, на хранењето во однос на терминските бебиња. Но колку тој прематуритет е поголем и колку е подоцен, например, пред породувањето, значи да речеме од 34-та до 36-та гестацијска недела, тие бебенца веќе личат речиси како терминските бебиња. Имаат подкожно масно ткиво, имаат некои обравчиња, кожата не е толку осетлива, продзирна, нежна и тенка, и тоа бебе веќе наликува на едно терминско новороденче во своите структури. Колку време остануваат во болница? Значи, од периодот на раѓање до излегување, нели? Дел од нив си одат заедно со мајката, меѓутоа дел остануваат и после тоа. Да,
како? Ако бебето се роди, па ќе кажам 35-та, 36-та, 37-та гестацијска недела, тоа бебе е веќе зрело, дише самостојно. И очекуваме тоа бебе да има краток престој во родилиштето, ако освен предвременото раѓање нема некој дополнителен фактор кој што ја комплицира неговата состојба. Со оглед на тоа што најголем удел во прематуритетот се уште имаат инфекциите кај мајката, кои што често остануваат непрепознаени или недобро скринирани во текот на бременоста. Затоа пак ќе кажам, многу важна работа за кога зборуваме за предвреме родените бебиња е како акушерите ги водат бременостите, колку жените редовно ги посетуваат акушерите во текот на бременоста, колку се сите тие ризици исконтролирани и добро лекувани. Ако имаме една добро водена бременост во која што нема дополнителни ризици освен предвременото породување, тоа бебенце може да биде 4 дена во родилиштето, да се замине дома заедно со мајката. Тогаш се родителите најсрекни и тогаш го немаме оној тажен момент кој што мајките го чувствуваат ако тие треба да заминат дома, а бебето останува во болница. Знаете, раѓањето на предвреме родено бебе е голема драма што се случува во семејството. Тоа е нешто на што никој не е подготвен. Дури кога бременоста ќе тргне како ризична и како комплицирана и кога семејството се подготвува дека можеби ќе се соочи со предвремено породување, сепак кога ќе се случи тоа предвремено породување, надежта на сите родители е дека детето ќе си оди дома заедно со мајката. Кога си оди мајката без детето, родителите се тажни, семејството е во стрес, семејството не знае како ќе оди понатамошниот тек, бебенцето останува на друго место, други тетки се грижат за тоа бебе. Би сакала да кажам да бидат растеретени родителите, еве еден апел од мене. Единиците за интензивна нега сега се современи, јас ќе зборувам за нашата единица за интензивна неонатална нега и за нашиот одел за неонатологија во болницата во која што работам. Тоа се единици кои што се вистина одлично опремени, во кои што работи многу професионален кадар, кој што е високо обучен за третман на вакви деца, и тоа се едни луѓе кои што вистина се грижат за тие бебиња и се грижат за целото семејство. Така да родителите треба да имаат доверба дека се што се случува со бебето кога тие не се таму е во сигурни раце на луѓе кои што се вистина посветени на тоа да нивните бебиња бидат добри. Пробуваме да бидеме постојано достапни за родителите, да може да добијат информација како се нивните деца кога се тие отсутни, да ги соочиме и со ризиците, но и со успесите на нивните деца кога не се тука, да ја кажеме состојбата и во подобрувањето и во тоа што го лекуваме во моментот, за да знаат каква е состојбата, но да знаат дека бебето поминува одредени фази, надминува одредени состојби, проблеми, дека заедно ќе ги надминеме предизвиците што се пред нас и дека заедно ќе го испратиме тоа бебенце дома и ќе го гледаме понатаму на контролите. Родителите мора да бидат сигурни во тимот што го гледа бебето. Ако они чувствуваат несигурност, ако немаат доволно контакт со тимот што го гледа бебето, они се во постојан стрес и страв и грч како сето тоа ќе се заврши. Затоа се обидуваме да на еден човечен начин, со една блискост, покажеме дека треба да се верува во тимот што работи, посебно кога тимот има добри стандарди на грижа и наига на детето, има доволен број на сестри за деца, има доволен број на доктори кои што се грижат за децата. Сите се врвно обучени за да се справат со тие предизвици, имаат одлични резултати и успеси во работата, така да се обидуваме да ги ослободиме родителите, да им дадеме поддршка во целиот тој пат, додека бебенцето кога ќе се роди бебе во екстремен прематуритет, да речеме во по 28 гестацијска недела или измеѓу 28 и 32, што е исто така ран прематуритет, тие бебиња бараат подолго траен престој во нашите единици. Некогаш тој престој може да биде, па како да ви кажам, може да биде 3 месеци престојот. Да. Например, бебе кое што би сакала да го истакнам. Тука ми е некоја успешна приказна, да кажеме најмало. Да кажам, успешна приказна е едно бебе Ритиче. Рита се роди 23 плюс 5, значи во 23-та гестацијска недела и 5 дена,
со оглед на тоа што зборуваме дека гестацијската возраст на терминско новороденче треба да биде 40 гестацијски недели, Ритиче се роди 23 Значи плюс на половина малтене. Да, тоа е еден екстремен прематуритет, тоа е еден долготраен процес. Ритиче се покажа голем јунак, беше кратко трајно само на механичка вентилација, потоа беше на неинвазивните поддршки, само со капче на носето и со кислород и притисок преку носето, преку машина. Ги поминавме сите ризици заедно со семејството, го поминавме цели. Рита се роди, на незината големина беше колку една шака. Кога сестрата ја држеше и ја средуваше, таа беше толкаво бебе. Тоа се многу мали бебиња, кои што се многу нежни. И тоа се долги хоспитални престои. Так. Но кога дете ќе се роди поголем, тој престој не е 3 месеци како на Рита. Добро, тие престои можат да бидат некогаш 3 недели во болница, некогаш може тој престој да биде 4 недели во болница. Но тоа што треба да знаат е дека тимот кој што се грижи за бебињата е навистина подготвен за целата грижа и за сите ризици што предвременото раѓање го носи. Ние понатака ги гледаме тие бебиња во амбуланта, ние со тие семејства се дружиме и кога ќе излезат од интензивните неги. Бебето кое што ќе се роди прематурно треба да се следи убаво понатаму. Так. Првата година е нешто во кое што редовно следиме повеќе параметри и ги следиме мултидисциплинарно. Тоа е тим на лекари кои што работат во следењето на тие деца. Затоа што не завршува приказната со интензивната неонатална нега, приказната трае и од кога бебето ќе го пуштиме дома. Треба бебето да го пораснеме, да стане здраво дете, кое што ќе биде среќно и целото семејство заедно со него. Сакам да кажам, трендот во светот не е само преживување, не е само спуштање на границата на виабилитет, што кои од овие дечиња ќе преживеат. Така. Целта е квалитет на живот потоа. Целта е овие деца сите ризици да ги поминат со многу добра нега, со многу добра грижа, за да немаме последици или тие последици да бидат минимални и ќе ги коригираме во текот на растот на детето во смисол. Ќе вежбаме, ќе имаме сензомоторни стимулации, ќе го стимулираме бебето на различни активности. Бебето се раѓа со мозоче што е со голем пластицитет и тука имаме простор за рана интервенција, за рана стимулација на детето. И од тие деца потоа стануваат едни здрави и успешни луѓе. Не е целта само бебето да излезе од единицата за интензивната нега. Целта е да обезбедиме здраво поколение, да обезбедиме здрави деца од овие прематурни. Не зборувам за касниот прематуритет. Тие деца се добри, ако немаат некаков коморбидитет и други ризици. Тие деца растат добро и растат паралелно со нивните врсници. Во која возраст, докторка, ги достигнуваат нивните врсници, зборувам и телесно и психички? Различно е, пак зависи од тоа со што сме почнале и како понатаму напредуваме. Но во некои вака општи статистики тоа треба да биде третата година. Третата година е кетчап гроутот во кој што треба да се стигнат врсниците. Секогаш кога следиме амбулантски, она што исто така сакам да кажам, значи, освен што родилиштата нудат неонатални единици и единици за неонатална интензивна нега, родилиштата треба да нудат follow-up, следење на децата амбулантско минимум во текот на првата година. Да луѓето кои што учествуваат во нивното извлекување од првите проблеми и иницијалната стабилизација, ги следат овие деца во растот и во развојот. Затоа што не е се едно кој ќе го следи тој раст и развој, знаете. Не е се во следењата и во контролите во амбулантата мерење на тежината и на должината на бебето. Физичките мерки се оние кои што најбрзо се достигнуваат. Едно прематурно бебе од исхрана која што била лоша и била слаба и била многу спора и била многу постепена, брзо почнува да се адаптира на исхраната и потоа брзо почнува да јаде поголеми количини на храна и да растот е поголем. Дури тој кетчап гроут многу често се случува и до крајот на првата година, да прематурно бебе во телесниот раст соодветствува на растот на еднотерминско бебе и потоа ние го следиме во кривите на растот во нормалниот опсек на терминско бебе. Сите деца треба да се следат, не ми се чини дека е вака добро како за возраста, мислам тоа се нерелевантни начини на следење. Секое дете, посебно во првата година, мора да се следи
во месечни или двомесечни контроли и да параметрите на физичкиот раст бидат поставувани на перцентилни стандардизирани криви, во кои што точно се знае крива за прематурно новородено како треба да расте и крива за терминско новородено. И каде е тој раст соодветен и каде некоја компонента од тој раст не е комплетно соодветна и кои се мерките што треба да ги превземеме во однос на тој соматски, физички раст. Но она што е поважно за предвреме роденото бебе од физичкиот раст е следење на психомоторниот развој на тоа дете. Затоа е важно кој ќе го следи тоа дете во таа прва година. Не секој од педиатрите е обучен да следи вакво бебе во текот на првата година, затоа што има многу суптилности, што секоја фаза од неговиот развој треба убаво да се познава. Сите фази на моторен, емотивен, социјален, когнитивен, сензорен дел од развојот, да педијатарот убаво ги разбира сите фази на растот и на развојот на бебето, за да види дали бебето одговара на развојните стадиуми кои што ги поминува. Прематурните бебиња ги следиме во однос на тоа дали тие одговараат за нивната хронолошка возраст, што значи за тоа дека бебето е старо 1 месец, дали постигнувањата се како за 1 месец или е како за коригираната возраст. Коригирана возраст е она што, например, терминот на раѓање бил, да речеме, 14 април, а бебето се родило во јануари. Коригираната возраст е тоа што е измеѓу. Од јануари до април. Да. Значи, ние ги следиме и по параметар. Какви постигнувања треба да има бебето за коригираната возраст и за неговата хронолошка возраст. Следењето на бебето е многу важно. Искусен педијатар треба да ги следи овие деца во развојот, а секако е мултидисциплинарно тоа следење. Треба да се следи невролошкиот развој на тие деца под број 1, значи сите постигнувања на ова бебе, треба да се следи какво е ехото на срценцето, бидејќи често имаат некои недозатворени отворчиња кои што се нормални за предвреме родено бебе. Треба да следиме анемија, слабокрвност кај предвреме родените бебиња, треба да следиме ретинопатија од прематуритет кај тие што се во помала гестацијска возраст, значи офталмолошки следења. Треба да имаме сензомоторна рана стимулација, која што во почетокот можат луѓето да ја изведуваат дома, со наши упатства како сето тоа треба да се прави, а некогаш, кога некои работи не може да се коригираат во домашни услови, тогаш таа сензомоторна стимулација треба да ја обавува и професионалец, значи треба да одат на физикална терапија и тоа повторно не кај било кој од колегите од физикална терапија, туку оние кои што се обучени за вежби и за стимулација, токму за предвреме родените бебиња. Затоа велам, не е само важен делот за предвреме родено бебенце додека е тоа во болницата. Важно е како ќе го следиме понатака, за да, повторно ќе кажам, некои мали отстапувања суптилни може да ги примети само искусен професионалец и да ги коригира на време, за на крај сите приказни да бидат среќни, дури и најмалите бебиња да бидат како што треба. Секако, колку е бебето, за оние бебиња кои што ќе се родат на 34-та недела, имаме многу помалку вакви грижи и следења и потреби од толку често прегледување, но тие што ќе се родат во некаква ризична група, треба вистина многу соодветно да се следат и да се контролираат. Околу начинот на исхрана за крај на интервјуто, дали сите бебиња можат нормално да се дојат и што откако бебето ќе замине дома? Еве како за крај на интервјуто, како некаков совет за родителите. Ние сите сакаме сите бебиња да се дојат, секако со одредени исклучоци. Кога има некаков исклучок од здравствената состојба на мајката или од здравствената состојба на бебето, идејата е да секогаш ние стимулираме и промовираме доење. Дури и кај овие најмалите бебиња, кои што не можат активно да цицаат на града, стимулираме да уште раните подои, уште првиот контакт на бебето со млеко, она што го викаме минимална ентерална исхрана, уште првите капки млеко, бебето што ќе ги добие, е пожелно да се од мајката. Ниедно млеко не може да го замени мајчиното млеко,
затоа што мајката, секое млеко од мајка е подобро од вештачките млека, бидејќи тоа е индивидуализирано. Природата направила начин да мајката на предвреме роденото бебе има поинакво млеко од мајката на терминското бебе. И во различните фази на растот млекото се разликува и во различните периоди на денот. Ние секогаш стимулираме да мајките бидат смирени, да има доверба во нас, за да може лактацијата да продолжи, да може да таа мајка добие млеко, затоа што млекото кај предвреме родено бебе, млекото од мајка е лек. Тоа не е само храна. Тоа е лек. Нешто што незрелото цревце и незрелиот дигестивен систем на тоа бебе ќе го направи позрел, ќе го направи подобро подносливо, ќе ги добие сите имунолошки компоненти на сето тоа што мајката дошла во контакт, ќе го добие бебето како заштита преку мајчиното млеко, дури и преку неколкуте капки на колострум. Секогаш стимулираме доење, секогаш стимулираме мајчино млеко и кога доењето физички како доење на града е невозможно, дури и како измолзано млеко. Како бебето ќе расте и како тоа ќе учи да јаде. Во почетокот некои од најмалите бебиња ќе јадат прво на сонда, на цевче што се става во желудникот, па потоа полека ги учиме да го развиваат рефлексот на цицање, рефлексот на голтање, ги учиме да пијат од шишенце, па ги учиме да пијат од града. Кај оние кои што мајките ќе успеат да ја одржат лактацијата и покрај стресот на предвременото раѓање, некои од тие дечиња, посебно поголемките, цицаат понатака, без проблем тие деца понатаму се дојат. А кај другите даваме измолзано млеко, додека да се научат да цицаат. Така да секако хранењето со мајчино млеко ни е лек. Секогаш кога имаме, стимулираме доење дури и кај предвреме родено бебе. Така. Би сакала да кажам дека ова е многу голема тема. Ние можеме многу да разговараме за различни аспекти на предвременото породување и навистина во една емисија не можеме да ги опфатиме сите работи кои што се за негата и грижата на бебето. Можеби тоа треба да биде серијал еден. Да биде еден серијал, да се зборува и за вакцини кај овие бебиња, да се зборува посебно за развојот, посебно за исхраната. Има навистина многу работи што треба да се кажат и за периодот во болница и за периодот после болница. Но тоа што сакам да кажам кај родителите е дека дури и кога ќе се случи предвремено породување, ако е тоа бременост која што е редовно контролирана, следена, препознаени се ризиците, тие се третирани, има капацитет нашиот здравствен систем и посебно ќе зборувам за болницата од која што доаѓам, болницата има капацитет да се справи со предвреме родените бебиња, дури и оние кои што се со екстремен прематуритет. Треба да се има доверба дека работите ќе одат добро. Некогаш имаме чекорче назад, но потоа чекорите се убави и напред. И имаме нови успеси, имаме убави резултати и потоа на крај имаме среќни, здрави деца и убави задоволни семејства. Сакам да кажам, убаво следење на бременостите е многу важен дел кога зборуваме за прематуритетот и секако искусни професионалци кои што работат во неонаталните единици и единиците за интензивна нега, но и понатаму во следењето и во адекватната проценка на растот и на развојот на овие бебиња. Ние сме тука за сите нив да помогнеме и на бебињата и на семејствата да имаме здрави и среќни семејства понатаму. Доктора Луловска, се надевам дека дадовме одговор на најголем дел од прашањата на родителите кои што имаат вакви дечиња. Ви благодарам за гостувањето во Слободен печат. Вие, почитувани гледачи, останете со нашата програма, следете го нашето веб издание и секако очекувајте го издавањето на нашиот весник. Ви благодарам за вниманието.